Моцарт, Фройд, Климт се познатите виенски легенди, но шармот на Виена го прават и оние помалку познатите или анонимните светски мајстори на шпионажата. Виена по Втората светска војна, како неутрална држава, станува центарот на светската шпионажа. Бичката шницла во Шварценберг кафе не е лоша како и во секое друго бистро во Виена. Но бечката шницла не е специјалитетот на куќата. Тука специјалитет на куќата се шпионите, затоа што во Шварценберг кафе, уште од времето на студената војна, се собираат шпионите од целиот свет да се видат, да разменат информации и да испијат кафе. Тоа е Шварценберг кафе денеска во Виена, симбол на шпионажата. Well, Vienna has a long tradition of being a place of agents. This goes back to the end of the Second World War, when Vienna was divided into four quarters. There was the Soviets, the US, the French and the British. We call it the four in the jeep, so they always went through the city, four people. And it was a neutral state, so afterwards. So we haven't been part of the East Bloc, and we haven't been part of the NATO. So this was kind of, in the middle of Europe, you had a place where agents could meet on a neutral environment. So agents have a long tradition in this city. Последната спектакуларна операција во Виена се случи во 2009-та, кога ЦИА и КГБ на Виенскиот аеродром ги разменија своите тајни агенти, фатени од едната или другата контраразузнавачка служба. Фреквенцијата на активностите на тајните агенти од сите бои идеологии ја прави разузнавачката служба на Австрија посебно активна и моќна. Активностите на австријското разузнавање, како и незината моќ, значат превенција за националната безбедност, но и опасност моќта на службата да се одметне во интерес на нечии други интереси, надвор од оние на граѓаните на Австрија. Затоа австријската демократија воспостави строги правила на игра кои подразбираат цивилна контрола врз работата на тајната полиција. Транспарентноста на нивната работа е материја која се регулира со посебни правила. Австрискиот парламент има подкомитет кој е задолжен да ја следи и контролира работата на австрийските тајни агенти. Нивниот шеф, Питер Гридлинг, како и неговиот надреден министер за внатрешни работи, се должни да даваат отчет за работата пред овој комитет онолку колку што тоа се бара од нив. It's not a question how far we can go, it's a question how far don't we must go. Because the only reason, the committee is bound to secrecy. That means what is discussed in the committee cannot be made subject to a public discussion by no one, neither us nor the parliamentarians, because this committee is bound to secrecy. And the violation of this secrecy is punishable under law, and is punishable with a sentence of 3 years maximum. So that means there are strict rules, and on our side I can say these rules are taken very seriously. And we have to answer the questions there. We can only refuse to answer questions on two occasions. The first one would be if the answering of this question would endanger national security. Интересот на јавноста и парламентот за работата на службата е голем. Нема правило колку пати во годината тие треба да се појават на отчет во парламентот. Тоа го одредува интересот на пратениците. About 100 requests for written answers a year. And a request can be what the maximum was 900 questions. So you can say almost every third day, or almost, let's say, almost every second working day, we get a request to answer in written form. Beside this, we are requested to come to the parliament. If we, for example, if we can't answer the written question because of data protection issues, because of sensitivity, we would refer, well, we can't answer this question in a almost public and open way. You have to ask this question in the closed committee, and in the closed committee the minister would give the answer to that. Слушнавте дека една од причините да се одбие да се одговори на прашање е заканата за национална безбедност. Некој тој изговор би го употребувал често, дури кога не постои таква закана. Сепак, по кариерата на Гридлинг, како прв човек на тајната австријска полиција, такво нешто не се случило.
You can't hide this in a democracy. Во австрискиот парламент разговаравме со членови на подкомитетот за контрола на војната разузнавачка служба. Посебно не интересираше дали опозиционерите се задоволни од тоа кои се нивните можности да бидат информирани за работата на службата. It is very important to get the information and if I'm not satisfied with the information I got, I can use my interpellation right, so I can ask the minister what about things that happened. Дополнително врз разузнавачите надлежности има и така наречената надворешна контрола, онаа составена од граѓански организации за заштита на човековите права. И тие имаат пристап до документацијата на австрийските разузнавачи, доколку имаат индиции дека при нивната работа повредиле нечии човекови права. I mean, we do have access because both BVT and, in my case, LVT for Vienna, they fall under the Minister of Interior, and therefore the Human Rights Advisory Board has a very, very general mandate to control all police and other, including also intelligence services. Обидите да се сокријат информации или да се заташкаат случаи во австрийското искуство резултирале со политичка одговорност и окончување на кариерите на функционери. Last year we had a murder in Vienna, and a refugee from Chechnya was killed in the street, and he was a crown witness against Ramzan Kadyrov, the president of Chechnya. And before he was killed, he wrote emails to the police and said, "Well, I'm under danger. Please help me." And the secret service didn't help. Just said, "Well, there's no danger, and if there's any danger, call the police. We will help you, but we don't think so." And some days later he was shot. So this was a big mistake from the Secret Service, because they underestimated the danger for this refugee that was a crown witness against President Kadyrov. So what happened? The parliament asked the Ministry of Interior what they did wrong, and they had to give answers in the public. And the head of the Secret Service of Vienna was fired some weeks later. Разбирливо голем интересот за работата на разузнавачите и оној на медиумите. И тие имаат начин како да дојдат до информации кои им се потребни за нивните истражувања. And we could read the files, because the widow of the murdered Chechen had the right to look into the files of the Secret Service. I can go to the widow, for example, or to the lawyers of the widow, and can say, "Well, can you show me your files?" So the victims, for example, or the defendants, they have the right to read their files. And the police and our Secret Service is part of the police. It's not a special unit. It's part of the justice system, part of the police system. Our police has to put every file into a bigger file that is under the control of the justice system. And every defendant, every witness, every victim has the right to look into this file, and it has the right to give it to a journalist. We don't have the right to publish everything, because we have to respect like the privacy of people, or the presumption of innocence, or things like this. But if there is a politician involved, for example, or a public figure, we have the right to write it. Се разбира, и во овој ваков систем нема задоволни, ниту разузнавачите, поради тоа што се должни да даваат отчет, што не секогаш е лесно, ниту пак јавноста, која не престанува да бара повеќе транспарентност.